Во извештајот на Комисијата за внатрешна контрола се вели дека во 2013 година, за разлика од минатите години, пријавите за непрофесионално и незаконско работење на бесплатниот телефонски број 199 се намалени за повеќе од 80%, а намалување од 28% е забележано кај претставките од Народниот правобранител. Внатрешната контрола на МВР проверувала 150 полицајци и инспектори вработени во секторот за внатрешни работи во Штип, меѓу кои полициските станици во Кочани и Виница. Најголем дел од пријавите се отфрлени како неосновани, а во сите случаи за кои е утврдено постоење на каков било прекршок, на вработените им се изречува дисциплинска мерка и ним во период од 1 до 3 месеци им се намалуваат платите во износ од 10 до 20%. Комисијата разгледала и 11 случаи со потешки обвинувања кои се однесуваат на кривични пријави изречени за злоупотреба на службената положба, насилство, поткуп и слично. По овој основ во Кочани и Виница нема казнети. Санкции се изречени само за двајца вработени во Штип и еден во Пробиштип.